Се ноѓаме во домот на нашата позната политичарка Нина Камшиковска. Таа сака да ни се пофали со својот ајвар. Добар ден. Како што знаете сите, јас се занимавам со политика, а му последно време кај нас политичарките состојбата е многу неизвестна. Денеска си тука, утре си у затвор. И заради тоа јас земах, направих ајвар уште во август месец. Што е сигурно, сигурно е. А ќе може да го пробаме вашиот ајвар? Послужи ги, синче, послужи. А, вака... Екипата, да. Прекрасно изгледа вака, не може само да го пробаме. Фала ви, фала ви. Фала ви. Благодарам, благодар. Многу убав ајвар. Ќе може ли да ни го кажете рецептот за ние да му го пренесеме на Ване од Канал 5, кој прави прекрасни емисии во областта на кулинарството? Да, да, ќе ви го кажам. 20 кила чушки, 3 кила зејтин и 2 модри патлиджана. И многу љубов, мамо, и многу да, љубов. Да, сиче, и многу љубов. И многу љубов. Тоа е исто многу битно. Слушай, ако каснеш и малце сиренце со ајварот, аве ќе се преадеш, друже репортер, ја да ти кажам. Прекрасно, господи, Нина, прекрасно. Овде фали уште вашиот сопруг да биде соучесник во оваа кркачина. Од овој ајвар има јадено пола влада, премиерот прсти си лижеш. Така да знаеш. Добар ден. Добар ден. Господја Нина Камшиковска? Да, повелете. Господјо Камшиковски, имам налог за ваше апсење и спроведување во шутка. Повелете. Е, од това се плаше. За това и аз, а и веро си го направих уште кога беа скапи чушките во август месец. Мамо, не се секира, ја ќе го ставам у подрум ајварот, за да не се расипе. Не се секира. А господја Нина, дали направивте малиджано и ова лютица? Направих, ама мора да одам. Джандар збира. Направих, значи, 3 теглички малиджано, а лютица не успеах, немах време. Господја Нина, повели. Мамо! Абе, не се секира, ќе направиме лютеница до година, се е пролазно. Здравје, Боле. Прекрасно, младичо, дай едно пиво да навлажни мајвачево, а?